Ечеа сирените за опасност во делчевската осмолетка „Климент Охридски“, најавувајќи ја тактичко показната вежба во случај на пожар во училиштето. За 30 секунди беа евакуирани 400 ученици. Делчевските пожарникари извлекоа две повредени деца од најгорниот спрат на училиштето, а двајца повредени ученици беа извлечени од своите другари. Еве, ние покажавме во оваа акција како треба да се постапува. Најбитно е во такви моменти да не се ствара паника, врева, викот, писок, децата да се мирни. Довербата во пожарникарите при извлекување на децата сепак беше клучна за повредените ученици храбро да ја одглумат својата улога. Стигнуваше од згоре? Па малку. Да. Ама пожарникарите ти помогнеа? Да, да. Па тие добро спроводеа, се беше во најдобар ред. Ние сме од брзата помош од амбулантата во Делчево и наша цел беше да ги спасиме повредените во пожарот. Училиштето редовно секоја година ја реализира оваа акција. Таа си е планирана во годишната програма за работа и претходно имавме проби со учениците. Мислам дека акцијата успешно заврши. Учениците беа излезени за многу кратко време. За 30 секунди беа сите надвор. Ова училиште е позначено затоа што како институција од постари години, значи, некои делови за евакуација се нарушени како пристапи, па затоа сакавме да извршиме евакуација, да видиме дали ќе биде успешна во случај на пожар да не настанат некакви проблеми. Инаку во Делчево вакви вежби за спасување во услови на пожар се вршат во сите образовни институции.